почитувани припадници на армијата, почитувани професионални војници. Денеска е 29 септември 2025 година. Ова позади нас е Собранието на Република Македонија, каде што на 3 јуни поднесовме предлог закон за измена и дополнување на Законот за служба во армијата, со што би се решил деценискиот проблем на професионалните војници. Во месец јуни и јули имавме средба со сите политички партии и имавме ветување дека ќе се поднесе предлог законот и ќе се изгласа со цел да се реши овој проблем на професионалните војници. Во оваа зграда има 120 пратеници и неколку политички партии до денешен ден, после 4 месеци од поднесување на предлог законот. Ни еден пратеник и ни една политичка партија не го предложи законот во Собранието на Република Македонија. Се што се кажа, се се излажа и времето помина, Собранието на Република Македонија од денеска не работи поради локалните избори, така да сметаме дека професионалните војници се излажани од сите пратеници, бидејќи имавме ветувања дека овој проблем ќе биде решен. Зборот ќе, нивните ветувања треба да им се забрани да го искажуваат, бидејќи претставува лага. Професионалните војници имаат проблем со тоа што после 45-та година остануваат невработени лица. Значи, се создава армија на невработени лица. Грижата на пратениците, народните избраници, на народот е се лица кои што не ги интересира армијата, ниту па статусот на професионалните војници. Затоа, за 20 дена од денеска, јас, сите мои колеги професионални војници, нивните пријатели и роднини, ќе гласаме на следните избори и ќе исто ќе им дадеме поддршка на тие што не лажеа во изминативе неколку месеци и во изминативе години. Ви благодарам.